7000 метри атрактивно градежно земјиште наспроти некогашниот штипски диспанзер, а во близина на кружниот тек кај Кипер во населбата Сењак, објави за продажба Општина Штип денес. Стои во објавениот оглас од општината. Оваа локација и просторот позади мене одамна предизвикуваат внимание кај потенцијалните инвеститори кои тука можат да градат. Почетната цена е без малку 40 евра за квадрат, но престои надавање и се очекува нејзино повеќекратно зголемување. Заинтересираните треба да достават банкарска гаранција која изнесува 350.000 евра, а рокот за пријавување и учество е до 26 февруари, кога по електронски пат ќе се одржи јавното надавање. Во другите услови стои дека електронското јавно надавање може да отпочне со најмалку еден учесник. Надавањето ќе се врши чекорно, но не помалку од 4 евра по квадрат. По завршување на постапката за јавно надавање, комисијата е должна во рок од три работни дена да достави барање за мислење до државниот правобранител за оттуѓување на градежното земјиште кое е во сопственост на државата. Најповолниот понудувач е должен во рок од 15 дена од добивањето на известувањето за избор за најповолен понудувач да ги уплати средствата, согласно постигнатата крајна цена во износ од 10% во вредноста од банкарската гаранција. Со оглед на атрактивноста на земјиштето, тука се очекува цена која што ќе достигне можеби над 300 евра по квадрат, што значи идниот купувач уште од сега за оваа парцела треба да подготви над 2 милиони евра.